С козметички третман Афродита С, тоа за една од девојките. Ваучер од Теа Колорс, ако имате дечиња мали за играчки или внучиња и така натаму. Еве, сите. И беше, ти кажам, пред некој ден колку сум се фасцинирал. Абе, нешто ми шушти пред да си легнам и вртам круг околу кревет, шетам низ соба, гледам под креветот, над кревет. Ништо, човече, нешто шушти. Излагам надвор, се вртам низ двор, се погласно и погласно. Идам на паркинг и кога гледам, гумата ми шуштела, човече. Какво слушање, страшно нешто. Е, тоа се уши у пичку матер. Брат, тоа не е ништо, бе. Ти да видиш, вчера си доаѓам дома од гости од ондека, влагам дома и само нешто ми прави ш, ш, ш. Викам, прозор не сум заборавил некој отворен, да видам некоја птица не ми влегла. Превртев цела на куќа, брат. Идам, нема ништо, брат. Идам на кај позади, таму кај паркингот што ми е. И таму нема ништо. До паркингот нели има една нива таму. Се доближувам, се поише и поише ми се слуша, брат. Кога да имам тоа тревките малите, се тепаат две богомолки. Брат, да видиш убо јас слушам, ти ништо за разлика од мене, брат. Многу си на долно ниво. Шо зборите глупости по овие двајца, бе? Значи, глеј, ја вчера си идам, си спијам дома, значи, најнормално, као секој ден после работа. Си спијам така, и слушам некој чуден звук, нешто чудно, нешто страшно у пичку матер. И цело време се повторува истиот звук. Викам, шо може да биде, викам, на некој минатиот пат кога осетив дека чешма ми фати бигор. Искачам, идам првин у веце, прво тоа ми биде. Значи, идам у веце, нема ништо. Под кревет проверувам нешто да нема некој пајак да не прави мрежа. Ни тоа не е. Шо може да биде у пичку матер, отварам прозор, надвор пилиња, тоа го слушам и онака. Овој звук не е тоа. Ми текна на крај скроз, отварам шифонјерот, гледам дуксерот ми искача од мода. Тоа ти се вика слушање, ваше.